Во централниот дел на Македонија, во триаголникот меѓу Велес, Штип и Неготино постои голема површина, различна од остатокот од земјата. Наликувана степа или полупустина. Отидовме да истражиме зошто ова подрачје е специфично за Македонија. На патот не придружуваше Александар Настов, биолог и истражувач на биодиверзитетот во овој регион. Ова е единствена тип на екосистеми и на хабитат не само во Македонија, него и пошироко на Балканот. И тој повеќе милионски период геолошки го оформил. Значи, природата учествувала во оформувањето на овој дел. Сега сме во селото Криволак, но пред повеќе од 7 милиони години овде имало океан. Да, предходно бил океанот Тетис, па потоа било овај средно балканското море и на крајот имаме езера, Неогеноскопско езеро, други езера имаме на Балканот. За овој дел е значи неогеното езерско време. Условите во овој дел од Македонија се прилично неповолни. Регионот е прекинат од бројни ровови, бидејќи ерозијата е исклучително голема, што го прави, речиси, непроводен. Површината е бела, бидејќи е составена од ретки седименти, кои се од морско потекло и кои се богати со сол, а е помешана со песочни камења, глина и карбонати. Површински води има многу малку и често се сушат во текот на летото. Изворите се уште поретки и се валкани, бидејќи можат да се најдат само на мочурливи места. Сепак, овој степски регион е особено важен во однос на биолошката разновидност. Орлово брдо е најинтересниот ботанички локалитет. Таму растат 8 ендемични растителни видови и други ретки растенија, кои се концентрирани на мала површина од неколку десетици хектари. Домакине, здраво, добри гости. Добро ни дојдовте во Неготино. Најтоплиот ден го од вас. Како сте, да? Како би зборувале за Македонија? Можешко, не можеше да биде. На подножјето на брдото не пречека Ивица Златковиќ. Тоа е секретар во Обштината Неготино, која управува со ова подрачје. Ни објасни дека Малкумина го препознаваат како домот на орлите и дека Орлово брдо веќе 15 години има посебен статус на заштитено подрачје и правна заштита за да се зачуваат важните растителни видови. Меѓутоа, Обштина Неготино и покрај законската обврска нема план за менаджирање, ниту пари да го заштитува. Сакавме да направиме едно туристичка малце атракција од овој предел, луѓето да го запознаат, значи во проектот кој ни беше предвиден некаде околу 70.000 евра беа предвидени, да се стават летниковци, клупи, патот да се подобри како луѓето би можеле да дојдат. Значи, без финансиски средства од централниот буџет тешко би било тоа одржливо, бидејќи ние имаме, како што помнам се, 10 милионски буџет, меѓутоа тоа е комплетниот буџет во кој влеваат плати, дотации за образование. Значи, нашиот основен буџет е околу 1 милион евра. Со тие средства, значи, имаме предвидено и еколошки акции, и се садување на дрва, меѓутоа нема да не останува средства за Орлово брдо. Затоа еве повеќе години ја оставаме само на забот на времето. Го испративме Ивица, а ние продолживме да го искачуваме Орлово брдо. 50 години истражувачите се обидувале да докажат зошто ова подрачје треба да стане споменик на природата поради ретките растенија. Морина персика. Морина персика. Тоа морина персиката не е една од 8 ендемични видови. Не, овој е ендемичен вид, али е редок вид и е вклучен во листата на видови, растителни видови, поради кои овој локалитет е и прогласен да биде споменик на природата. Ова е еден од причини. Ова е една од причини. Да, 12-13 вида. На една од височинките зборувавме зошто Орлово брдо би било интересно за поголем број посетители, кога општината би имала пари да го уреди и одржува. Во срцето на Балканот имате полупустина, полустепа. И секој кој што би сакал да види таков тип на живеалиште, на хабитат и сето тоа или на екосистем, би бил заинтересиран. Сепак, поголемиот дел од областа е наменет за воена употреба, што е меч со две острици. Од една страна, регионот е затворен за општата јавност, ископување и пасење овци,
што ја зачувало биолошката разновидност. Од друга страна, воените активности и пукањето предизвикуваат пожари, ерозија и деградација на вегетацијата и почвата. Значи, овој пат води до двата региони, едниот од кој државата заработува, а Министерството за одбрана собира пари преку воените вежби, стрелиштето и воениот полигон на кој вежбаат странските армии. А другиот се уште е план или идеја како да почне од него да се заработува. Најблиското село до Орлово Брдо е Криволак. Овој регион нема многу жители, но во антиката и во раниот среден век бил густо населен, зашто во близина се наоѓал градот Стоби. Населението масовно ги уништувало шумите за градење и грејење, а површините се претвориле во пасишта. Во времето на Отоманската империја, регионот го населиле турци од Мала Азија, чии овчари овде зимувале, поради поволните зимски температури, што уште повеќе ги уништило неколкуте мали оази и предизвикало ерозија. Мештаните велат дека и денес продолжува дивата сеча и загадувањето со отпад на заштитеното подрачје. Пред едно две години немот и денот. Пред две години. Те викаме, одеме, секоја ден беме таму. Срчеме тоа, сето го и се коме. Имаше високи дрва таму? Дрва шума беше тоа. Војнто, кога се растури војнто, нели, Југославијека. Имаше високи стебла и, да, и тоа, се греевте со нив? И со нив се грееме, продаваме, унуваме. Пара да допреме до пара. Че оти ми трак се го натовариме и че донесеме. А сега одите ли? А сега не оди. Нема што да сечеме. Сега нема што да сечеме. Е, и много е затегнато, казни има големи. Ще ти го взема трактор и не одим сега. Контейнери нема баш толкова доволно. И... Некој носи по 1000 метра. Ставеното на средство нам има 1 километар доиш да го донеш смеш. Еви контейнер, Јошка. Нема по улица, нема нигде. За нас патот продолжи кон Осоговските планини. На потегот од Пробиштип до Кратово, геологијата е многу разновидна и претежно опфаќа вулкански карпи. Позначени форми во оваа област се вулканскиот конус и кратер во атарот на селото Лесново. Иако лавата се изладила пред милиони години, се уште може да се забележат вулканските купи. Поради големата вулканска активност во минатото се создале рудни богатства на олово, цинк и бакар, како и различни неметали, чии резерви изнесуваат околу 10 милиони тони. Се смета дека оваа бројка е поголема, бидејќи областта не е доволно истражена. И покрај долгата традиција во рударството, некои рудници повеќе не работат, но може да се користат како музеи, за да се укаже на важноста на рудните минерали. Осоговскиот масив на планини е прогласен за значајно подрачје за птици, а регистрирани се околу 1000 видови растенија, од кои 18 се специфични само за Осогово. Заради ваквите геолошки и природни специфики, постои иницијатива оваа област да се заштити од УНЕСКО како Геопарк Лесново. Од Центарот за развој на Источниот Плански регион, кој е еден од иницијаторите, велат дека ако геолошкото наследство се заштити, а природните ресурси се користат на одржлив начин, тоа ќе ја подобри економската благосостојба на жителите. Геопаркот не значи строга заштита и никој ништо не може да работи. Обратно, целта ни е да го заштитиме природното богатство овде и да овозможиме подигање на стандардот на луѓето односно населението. Бидејќи со номинирањето на Лесново како геопарк, фактички се обезбедува брендирање на секој производ кој што местното население го произведува во оваа област. Целта ни е да се развие руралниот туризам, да се подигне животниот стандард на луѓето кои што се бават со таа проблематика и автоматски со тоа да имаме едно одржливо управување на се она што го поседува геопарк. Моментално туристите не сакаат да посетуваат урбани джунгли. Тие се ориентираат кон нешто недопрено, некое природно богатство, а за среќа наша источниот регион па и Лесново располага со такво богатство кое што дефинитивно треба да го искористиме.
Но идниот геопарк Лесново може да стане препознатливо туристичко место и заради културното наследство. Во дворот на Лесновскиот манастир се наоѓа Црна Дудинка, која е стара 6 века и е прогласена за природна редкост. Црквата пак е изградена во 11. век. Верниците се поклонуваат пред моштите на Гаврил Светогорец, кој минатата година беше прогласен за светец. Тој аскетски живеел во пештерите, во близина на манастирот. Исто како неговиот истоименик пред 1000 години, Свети Гаврил Лесновски. Манастирот, накратко според житието на Свети Гаврил, го основал во 11. век. Светиот Гаврил Лесновски во 14. век е возобновен од Јован Оливер Деспот и манастирот уште од почетокот бил голем духовен центар. Тука постоела една од најголемите и препишувачки школи, книжевни центри после Охридскиот на Свети Климент Охридски. За македонската традиција во Лесново се грижат и Зоран и Весна Петрови. Тие преку 10 години одржуваат куќи во селото и со домашна храна од нивната бавча ги гостат странските туристи. Задоволна ли се од вкусот на нашата кујна? Воодушевени се, воодушевени. Германските дечиња што ми беа гости, томато, тие јадат сигурно, или јајца, чуваме кокошки мали, мал број на кокошки, ама наши се. 20 јајца во неделата и тоа, од кокошарникот во тавата. Геопаркот е убава идеја, вулканот наш Лесново е многу убаво сочуван, тука е нели плюс манастирот како бренд. Значи се во сему Лесново има многу убав пакет да се спакува и да се продаде. Што недостасува? Па имаме ние некој кадар обучени и школовани тука како еве нашите деца што нели завршиат некои рурални туризми, али треба да се направат проекти. Тука треба и да се аплицира. Во Македонија има 86 заштитени подрачја кои опфаќаат речиси 9% од територијата на земјата. Тоа е далеку помалку од процентот во државите во Европската унија, во кој во просек околу 15% од територијата е заштитени подрачја. Покрај заштитата на биолошката разновидност, од заштитените подрачја корист може да имаат и туризмот, фармацијата, медицината, текстилната, па дури и филмската индустрија, што би ја намалило невработеноста. Од Министерството за животна средина и просторно планирање вела дека општините се уште не умеат да заработуваат од потенцијалите на заштитените подрачја. Меѓутоа и признаваат дека локалните заедници добиваат пари за одржување и управување, главно од меѓународни организации, наместо од државниот буџет. Министерството за животна средина не било досега во првата половина на приоритетите во било која влада. Гледам позитивни поместувања, но далеку сме од конечното, што е добро, навистина сакам да бидам искрен и отворен кон сите. Ме радува почетокот на преговорите, бидејќи поглавијето на животна средина, одговорно тврдам и со земјоделие, ќе бидат најтешките, во кои што ќе треба многу средства да се вложат, за да се постигнат стандардите. Ниското ниво на спроведување на националните легислативи за просторно планирање се опасни за заштитените подрачја, исто колку и прекумерната употреба на природните ресурси и загадувањето. Со незаштитени подрачја или нивно лошо управување се зголемува можноста за природни катастрофи, а со тоа и трошењето на многу пари за оштета и репарација. Па наместо се подобрува перспективата за жителите во заштитените подрачја, се загрозува и биолошката разновидност и економијата на државата.